Во втората кошаркарска лига на Македонија се одигра натпреварите од четвртото коло. Во Битола, во спортската сала Младост, екипата на Пелистер, предводена од Зоран Петковски, ја забележа третата победа, совладувајќи ја сега екипата на Гостивар со 62 спрема 56. Пелистер во интересен дуел ја имаше доминацијата на теренот и заслужено ги освои новите бодови, со што се најде на четвртата позиција на табелата со седум бода. Во преостанатите дуели, екипата на Анџели славеше со 81 спрема 71 над Академија ФМП. Тетекс убедлив на гостински паркет во Радовиш, совладувајќи ја истоимената екипа со 66 спрема 78. Лидерот на табелата, екипата на Охрид, со 78 спрема 68 го доби дуелот со Водњански Лисици од Скопје, додека екипата на Шкупи го изненади Вардар со 84 спрема 75. По одиграното четврто коло на табелата, лидер е екипата на Охрид со осум бода. По седум имаат Вардар, Водњански Лисици и Пелистер. Гостивар е на петата позиција со шест, колку што има и екипата на Тетекс. Екипата на Шкупи, Академија ФМП и Анџели имаат пет и на 10-тата позиција е екипата на Радовиш со четири бода. Во следното петто коло, кое ќе се игра на 21 ноември, Пелистер патува во Скопје на дуелот со Водњански Лисици, а се среќаваат Гостивар Анџели, Тетекс Охрид, Академија ФМП, Шкупи и Вардар Радовиш.